Големата неизвестност со улицата Личка во Штип, за која неколку месеци се бараше решение за комуналните недоследности, заврши. И таму денес се послаа првите метри асфалт. Сакам оваа прилика да се извинам на сите жители кои што со месеци чекаа завршување на оваа улица, која што во неколку фази се реконструираше. Најпрво се направи промена на водоводната и канализационата мрежа, за да денес можеме да започнеме со асфалтирање на првиот асфалтен слој во должина од 500 метри и во износ нешто над 4 милиони денари, финансирани од буџетот на општина Штип. Исто како и со улицата Панче Караѓозов и Личка, во изминатиот период станаа синоним на незавршена работа, комплицирани и несоодветни инфраструктурни решенија и огромни проблеми за граѓаните. Значи, тоа редно беше да вака да се прави. Значи, веќе проблем? Па ја мислам, не би требало. Конечно, сега сменете водоводот, тоа е најбитната работа. Одлично, конечно да се заврши улица Личка. Сменија го водоводот, имаме нов водовод, сега ќе се асфалтира, комплет ќе биде готова улица Личка, задоволни се граѓаните. Новата локална власт овие два големи проблеми ги реши експресно, но и со гаранција дека проблемите нема да се повторат, особено во водоснабдувањето. Вкупната должина на главната водоводна линија е 225 метри, каде што се изведени нови 41 куќен приклучок. Целата инвестиција на водоводната линија е околу 1,5 милиони денари.